Ете, прво ќе ве убијам, па ќе се самоубијам. Повторувам, прво ќе ве убијам, па ќе се самоубијам. Тоа навистина е порака која треба да загрижи до каде сме дојдени. А најавата одеше само за 4 емисии од серијалот Инсайдер. Тие во овие 4 емисии теми опфаќаат покрај градежната мафија, наркомафијата, валкани банки, состојбата во судството која е посебна приказна и зошто судството дојде до тоа да рече. Но, овластена сум и должна сум во име на уредничкиот колегиум на 1 ТВ неколку пораки да пратам. Прво, сите закани што ќе дојдат и доаѓаат ќе бидат предадени и процесуирани до надлежните институции. Потоа, сите материјални докази што истражувачкиот тим на 1 ТВ ќе ги собере за состојбите, а се е тоа поврзано со криминал, исто така ќе бидат доставени до надлежните институции. Сакам да верувам дека тие ќе бидат на некој начин посветени на тоа како и тимот на 1 ТВ во истражувањето на состојбите во тие области. Трето, веќе има обиди, шпекулации првично дека најавата на овие емисии всушност некаков обид за рекет. Такви непристојни понуди веќе има и се одбиени. Повторувам, обиди за подкуп за да се стопираат овие материјали не поминуваат. Да нагласам, Македонски инсайдер е лиценциран формат и ќе работи по тие стандарди. Четврто, сите материјали истражувачки ќе бидат работени по професионални стандарди. Ќе бидат застапени ставовите на сите. Да подсетам дека првата емисија ќе оди 17 февруари. И пето, ова е мој веќе личен став. Кога за овие само 4 теми реагираат од различни адреси се вознемирени, можам да заклучам зошто Македонија и после 28 години нема правна држава. Зошто кривично одговараат оние што продаваат марули на недозволено место или украле кебаби. Така што, повторувам, сите закани, обиди за подкуп нема да поминат, ниту ќе го спречат серијалот Македонски инсайдер, кој се работи по лиценциран формат.